Вкупно 126 граѓани на општина Пробиштип добија по 20.000 денари социјални парични средства од страна на општината по повод празникот и Денот на рударите. Ваквиот настан се случува за прв пат, кој е дел од програмата за социјални работи, истакна градоначалникот на општината Драган Атанасов и додава дека со ваквиот гест ќе се помогне на социјалните лица да го поминат достојно празникот на општината. По 20.000 денари добија и лицата со попречености до 26 години. По повод празникот Денот на градот и Денот на рударите, општина Пробиштип за прв пат во програмата за социјални работи предвиде средства за сите наши сограѓани кои имаат попреченост до 26 години и наши сограѓани над 26 години кои што примаат надоместок од Центарот за социјална работа и политика и се евидентирани во тој центар. Значи, вкупно 126 наши сограѓани за прв пат во празникот на градот добија еднократна парична помош во вредност од 20.000 денари. Општината во текот на годината шест пати го зголеми буџетот за социјална и детска заштита, каде што се опфатени низа мерки, па вклучувајќи и последната по повод Денот на рударите, додава Атанасов. Општина Пробиштип за 2024 година во својот буџет шест пати го зголеми буџетот за социјална и детска заштита, каде што опфати низа на мерки, од кое што и за прв пат една ваква мерка, која што во разговор со моите колеги, соработници, одлучивме да се влезе во една ваква мерка, која што секако е од помош на сите семејства кои што имаат лице со било каква попреченост. Инаку, општина Пробиштип по повод Денот на рударите секоја година има и богата програма за сите посетители, а годинава има особено добра со балканските ѕвезди Желјко Самарџик и Елена Розга.